Моето процедурално барање е во однос на поставената практика од претходната седница на Комисијата за уставни прашања, кога имавме можност не само ние, туку и целокупната македонска јавност да следи директен пренос од Комисијата за уставни прашања. Оваа комисија е исклучително значајна, имајќи во предвид дека сме во процес на уставни измени и мислам дека како носител, односно како човек кој што сега ја води оваа функција и како претседавач со денешнава комисија, да створите услови да целокупната македонска јавност може да ја следи целокупната дебата која што ќе се одвива на оваа комисија, имајќи во предвид дека медиумите можеби не се во можност да ја даваат целокупната дебата. Од таа причина барам да створите услови за директен пренос на Комисијата за уставни прашања, која што е исклучително значење и за која што се заинтересирани граѓаните на Република Македонија. Ви благодарам.